Jaz sem Seržan od Turčije. Jaz sem Gertrud od Estonije. Jaz sem Zinaida od Moldavije. Jaz sem Zore od Kočani. Jaz sem Asta od Litvanije. Ние сме волонтери во Сдруженијето Павел Шајтев. Ви покануваме да дојдете заедно со нас да го изчистиме сметот на Брана градче. Во сабота, во 8 часот, ве очекуваме. Ајде!